Развојните банки по правило секаде се врзани за државниот буџет и даваат поволни кредити за проекти кои што придонесуваат на тамошен стопански раст на извозот и секако раст на малите и средни предпријатија во една држава. Во нашата држава имаме само една институција од тој вид, тоа е Македонска банка за поддршка на развојот, чија што основна цел според законот е да го поддржува и поттикнува развојот на македонското стопанство, секако во согласно со стратешките политики, целите и приоритетите на нашата земја. Банката според категоризацијата на Народна банка на Република Македонија е во групата на средни банки според активата и затоа докапитализацијата на Македонска банка за поддршка на развојот е приоритетно прашање кое што го наведуваме и подолу во материјалот ќе го изложиме како еден од приоритетите, на кој што во изминатиот период Комората постојано инсистира, а ќе ги кажеме и причините зошто е тоа така. Македонска банка за поддршка на развој, сакам уште еднаш да потенцирам дека и денешната пресконференција не е насочена кон критикување на постоечката структура и активностите кои што оваа банка ги прави, бидејќи оваа банка не е за критикување, туку напротив е за пофалба, бидејќи во изминатиот период не само како наша членка на Сдруженијето на банкарство, мора да се признае, почнувајќи и после економската криза и со самиот почеток на економската криза од 2008 навака, кога банката од 2009 година со поддршка на владата на Република Македонија овозможи неколку транши, знаете, активна е четвртата транша преку Европската инвестициона банка, каде што вкупно се доделуваат 350 милиони евра, вклучително со оваа последна транша и каде што до крајот на годината познате податокот дека се на располагање уште 30 на милиони евра. Во делот на заклучоците кои што денес сакаме да ги напоменеме како Стопанска комора на Македонија, а се во насока на заокружување на овој материјал за економски слободи и во дел на поддршка на домашните компании, во дел на поддршка на компаниите за поголем извоз, е тоа дека членките на Стопанската комора на Македонија се заинтересирани, како што и напоменавме, да се зајакне капиталната база на Македонска банка за поддршка на развојот и врз таа основа да се прошири асортиманот на финансиски услуги за стопанството, услуги кои што ги има во повеќе земји во регионот, како развојни банки кои што ги даваат, се со цел да се даде придонес за поттикнување на стопанскиот развој и, како што напоменав, интернационализација на домашното стопанство. Како прв предлог и неминовен за се она што значи проширување и на услугите, меѓутоа и проширување на опсегот на нудење на услуги и опфаќање на поголем број на македонски компании, е тоа дека владата на Република Македонија, почнувајќи од 2016 година, треба да отпочне со значајна буџетска поддршка за континуирано докапитализирање на оваа банка. Тоа е и предвидено во Законот за Македонска банка за поддршка на развојот, дека владата може да издвојува, меѓутоа ние велиме дека треба да издвои позначајна поддршка, се со цел создавање на подобра капитална база. Стопанската комора на Македонија, оценувајќи дека постојаниот капитал на Македонската банка е мал и недоволен за да може да одговори на успешно извршување на поставените законски обврски од една страна, но и идните обврски кои што секако ги планира владата за поддршка на домашната економија и кои што од друга страна пак стопанството ги очекува од неа, бара да се вклучат во овие услуги кои што Македонската банка за поддршка на развојот ги нуди и следните: да се прошири лепезата на услугите, односно да се зајакне она што веќе постои. Во делот на проширување на лепеза е по охрабрување на давање на кредитирање на инфраструктурни проекти, значи ова е повторно врзано со проширување и докапитализацијата. Ако нема докапитализација на банката, во моментот располага банката со тој основачки капитал од некои 20 на милиони евра, е премалку за сите овие проекти кои што ги наведуваме и од тој аспект предлагаме на среден рок докапитализација, се со цел банката да дојде до прагот, високиот праг на
средни банки според категоризацијата на Народна банка на Република Македонија, се со цел опфаќање, како што напоменавме, на поголем број на поддршка на македонските компании. Значи, тоа е кредитирање на инфраструктурни проекти, проекти за рамномерен регионален развој, споделување на ризикот кај кредитирање на поголемите проекти, гаранциско работење во делот на издавање гаранции за учество на покрупни меѓународни тендери, гаранции за добро извршување на работите, гаранции за поврат на аванс, гаранции за отстранување на недостатоци на гарантен рок, како и поголемо вклучување, што е од неминовно значење, и барање на стопанството во делот на кредитното осигурување на домашните побарувања, што во моментот го и прави пред и по испорака, и на извозните побарувања пред и по испорака од комерцијални и од политички ризици. Цениме дека банката може и треба да има поголем обем на финансиски услуги на крајните корисници во однос на истите вакви банки кои што ги напоменавме од регионот, се со цел поддршка на домашните компании и поддршка на извозот. Оценка е дека покрај докапитализација на банката со средствата на буџетот во нејзина надлежност како финансиска институција, исто така треба да се предвидат и следните активности: реализација на одредени облици на државна помош, субвенции. Кога зборуваме во овој дел, имаме припремено иницијатива за покренување од страна на Комората за измена и дополнување на Законот за Македонска банка за поддршка на развој во делот на нејзина надлежност да се предвиди одобрување средства кои што имаат третман на државна помош, согласно со интересот на државата за поддршка на одредени сектори од страна на банката, како и разгледување на развојни програми и одобрување средства за регионален развој, што секако од своја страна подразбира и измена на Законот за контрола на државната помош. Понатака, во делот на она што треба да значи влегување на услугите и поддршката кој што во иднина би ги дала оваа банка, е отпишување или превземање на долгови, иземање, намалување или одлагање на плаќање на јавни давачки, како и продолжување на проекти за доделување на кредити кои што ќе бидат по поволни услови за домашните компании. И секако паралелно со сите овие процеси кои што ги напоменавме, и докапитализација на банката првенствено, проширување на сите финансиски услуги кои што ќе влезат во портфолиото, е неминовно за следните процеси кои што на среден рок ќе следат, е клучната потреба за поквалитетно и поефикасно извршување на сите активности. Банката ќе треба да посвети внимание на континуирано кадровско и стручно зајакнување на вработените, што неминовно ќе го бараат сите овие нови процеси кои што би се случиле со зајакнување на банката. Ние она што го направивме како предлог е на некој среден рок, значи до 5 години, од постоечкиот капитал кој што е 20 на милиони евра, да се дојде до некои 60 милиони евра капитал, со цел да може да се даде стимул на домашната економија. Меѓутоа, споредливо со развојните банки во регионот, и тој капитал секако знаеме дека е мал, но во следниот период, како што и напоменавме, почнувајќи од 2016 година, оставаме простор на владата и проектите кои што ги има зацртано владата за поттикнување на домашната економија, ја охрабруваме владата да биде таа буџетска поддршка поголема.